Фестивалот за источно црковно пеење, кој годинава одбележува мини јубилеј од 5 години, за прв пат се одржа во автентична атмосфера во просториите на храмот Свети 15 и Вирополски свештеномаченици во Струмица. Оваа година учество зедоа хорови од Струмица, Тетово и Битола. На годинашното издание се представија хоровите од Струмица, Свети Теофил Струмички и Свети Роман Сладкопеец, хорот Менада од Тетово и хорот Свети Нектарии од Битола. Еве на почетокот на петиот фестивал на источно црковно пеење, годинава направивме една новина, дојдовме во храмот Свети 15, Тивриополски маченици, затоа што ова е најубавото место каде хоровите можат да го покажат своето пеење, место каде е најсоодветно за нив и место каде нивното пеење ќе се слушне најдалеку. Ние сме срекни што еве направивме еден мал јубилеј, Центарот за култура Антон Панов со Струмичката епархија и со морална и материјална поддршка на Министерството за култура. Годинава имаме два хора од Струмица, два хора од Битола и еден хор Менада, женскиот хор Менада, познатиот Менада од Тетово, со нивните програми за источно црковно пеење. Овој фестивал е во заедничка соработка со Центарот за култура Антон Панов и Македонската православна црква Струмичка епархија. Отец Димитар Крцев е стрекен што е домакин на ваков фестивал што го третира источното црковно пеење. Пред се благодарност до вас новинарите кои што го пренесувате гласот на нашиот стар вокал на црковно пеење, бидејќи кога ги слушам старите охридски песни или старите струмички песни, староградски, полно им елементи од старото црковно пеење. И јас не сум го учил тоа црковно пеење и многу ми е странно, меѓутоа, бидејќи сум музикален, многу ми лепе на душата, бидејќи е моје изворно и покрај тоа што не го познавам. Сакам да кажам дека како домаќин годинава за прв пат, нели, самата црква во содејство со Антон Панов со Домот на културата, заедно го правиме ова на нас и за до година пак да си го прославиме и да го дочекаме овој ден, бидејќи тоа е редкост да се чуе и од цела Македонија се соберни хористите, значи ќе е многу добро. Овој фестивал е под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија. Организаторите се надеваат дека тој ќе прерасне во значење нишка во културата во Струмица. Тие се радуваат што секоја година се зголемува публиката и тоа што повеќе од нив се млади луѓе.